Тројца следни гости кои што ќе го живеат својот сон, млади луѓе од Македонија, нешто налик приказната на Маја. Да ти кажам сега вака кога ќе ги слушам овие приказни сега. Како не сум студент пак, нели? Зашто не сум? Како студент? Како сега немаме 18 години, поинаку ги гледаме работите. Поинаку ги гледам и неверојатно сигурно дека треба да ги искористите сите оние можности кои што се нудат во тој период, затоа што и да смените мислење после тоа навистина ќе имате многу време, но како и да е не никога. Па види сега имам многу можности. Јас мислам дека ние тогаш вакви можности немавме баш толку многу. Мислам. Па, може би грешам. Може би тоа од секогаш има. Има точно, а меѓутоа потежок е патот. Сега на младите денес е многу полесно, 21 век. 21 век, со ништо да се исполнува. Да. Да. Тројцата дечки кои што следат во студиото на Урбан Такс се матуранти овој викенд. Ќе слават, така што сега медитираат и се на вода, бидејќи следува пред викенд. Но во текот на 4-те години во средно образование, а и предходно, и тоа како се трудиа да го направат она што сега го постигна, односно да добијат можност да студираат на едни од најпрестижните универзитети на ниво на светот. Така што еден по еден би ги поканале во студиото и навистина ме интересира како се стигнува до овие универзитети и дали може би ние повозрасните може да одиме таму, например. Значи, Витан, Ина и Анастасија кај нас во студија. Здраво, дечки! Здраво. Добре ни дојдовте! Добре ни дојдовте! Ова беше јак момент! Е, може, да. Како сте, дечки? Тама, окей. Па, сидеше позади потилјаца, затоа. Да. Рековме, млади сте, со ништата ви се исполнуваат и верувам дека сте навистина среќни. Да. Нели? И горди воедно, вашите предпоставувам дека се многу горди. Дефинитивно сме многу возбудени, бидејќи уште не знаеме што како се одвива, но се надеваме дека се ќе биде окей. Ќе биде во најдобар ред, се. Тоа е факт. Да, дефинитивно. Ке го очекуваме на Skype да ве вклучиме. Да. Сите тројца некако сте на различни места и сите тројца сте на престижни универзитети, што предпоставам дека од една страна е голем предизвик, од друга страна е мал позитивен притисок, затоа што треба навистина да се покажете и тоа многу значи, па да почнеме од момчињата имат предност денес, не ли? Ајде, може? Да. Каде ќе студира Витан и како се стигнува до универзитет? Јас се запишав на универзитетот на Единбург во Англија, Шкотска. Па патешествието кон тоа не беше најлесно, но интересно дефинитивно. Јас мојот смер ќе биде физика, студирам физика, квантна физика. Квантна физика, човече. И низ уште од основно знаев дека ме влече физиката, хемијата, тие предмети, но во средно многу посилно се определив и зимав напредни предмети, во нова се тие дадени, во AP програмата, напредната програма, што е оценета од Америка. Зимав повеќе предмети во областа физиката, хемијата, математика, за да конечно, кога ќе дојда до денот за аплицирање, ќе можам да се покажам со постигнатите успеси. И со среќа ми се оствари желбата и ме примија. Браво! Витар, бидејќи се физиката ти е навистина јака квантна, страна. Квантна, посебно, да, надоблакна. Кажи ми ова звуков што денес кога имаме ни студио, што може да биде? Не знам. И ние се чудевме. Цело време некој звук има, ама тоа треба да истражиме допомитално. Рефлекторите се, знаеш, рефлекторите кога се загреваат, пуштаат звуци. Агрегаторите, мислам дека. Но добро, како се влюби во физиката, еве да се навратиме. Обично сите некако ја избегаваат формули, нели, да, досадно сум слушнал за тоа, да. Најискрено не знам, уште од многу мали години цел постојано по дома правам свои експерименти. Да. Дали било тоа со хемија или со струја да правам нешто или со магнети, од секој што ме фасцинирало. Истина, вистина тоа ме прашуваат зашто беше ова математика и физика за мене се најтешки, ама едноставно и во основно, и во средно, и од моите дома, секој што ми имал прекрасни ментори за математиката и физиката, и никогаш тие предмети не ми биле одбивни. Секој што му уживал да ги решавам и да учам за нив. Имало експлозија по дома? Да, имало и карања. А соседиве некогаш вака да им направиш те нервират, сега нека снема струја, магично. Не, да толку не. Струјно коло. Да. Добре. Ина? Ина многу фина. 3-4. Не сум та. Да. Ама си фина. Ама си фина, да. Ти ке одиш за Амстердам? Да.
конкурирав и на неколку други факултети на светот, но на крај се одлучив за Амстердам, не само пошто градот е баш интернационален град, има многу можности таму, не само за науката, но и за развивање некој, да речеме, нетворк на луѓе што ќе би можеле ми помогнат и да изградам својата кариера понатаму. Факултетот е Амстердам University College и таму ќе студирам биомедицина. За биомедицината се одлучив околу прва средно, но во втора мислав моца право дека ќе студирам, но потоа се вратив назад на оригиналната желба, бидејќи имав, како што речев, преко ИПИ програмата имав напредни часови по биологија и хемија и таму одредив дека многу ми се свија генетиката и биотехнологијата и тоа некако би бил следниот чекор за мене ако правам мастер. Тоа би значило биомедицина, како тоа вака пластично можеме да го објасниме? Како research делот на медицината, наоѓање нови лекови, начини да се излечат некои болести, подобри технологии за лекување и слично. Вау, браво. Модификување гени. Да. Прилично научен аспект на сето тоа и... Да. Предпоставам дека е многу голем предизвик, посебно за жал за болести за кои што се уште нема одредени лекови, тоа некако да се работи, да се размислува во данас. И посебно на таков факултет можеш да замислиш. Тоа секогаш ми инспирирало и многу ми интересира мене генетика лично. А нешто вака некој по дома со медицина или не? Не. Освен дедо ми е хирург, но пензиониран, ама другите сите се електроинженери. Така да моца сум различна. Поработал некој ген. Да, се активирал, точно. И Анастасија? Јас сум разумниот процес го продолжувам тука во Скопје на електротехника и информацијски технологии. Исто како и 90% од мојата генерација аплицира во странство и бев примена на неколку факултети, например на Универзитетот во Торонто, на Витон, Универзитетот во Единбург, на некој во Лондон. Меѓутоа од финансиски причини, затоа што тие универзитети не даваат стипендии, и одлучив дека поисплатливо би било 4 години да поминам тука, после, нели, да можам да продолжам најверојатно тука во Западна Европа некада. Браво. И така. Да, што ќе студираш? Електроинженерство. Тоа е еден од најтешките факултети кај нас. Така викаат. Така викаат, не сме биле, да. Сум гледала други како. Брат ми учел. Брат ми учел, да. Браво, дечки. Вака ве гледам сите млади, толку ентузијазам, навистина не радува. Навистина сме горди. Стварно сме горди и верувам дека и вашите посебно. Така, нели, ќе се гордеат и... Ете, имаме пример за некој што тука ќе се надоградува и вие што ќе одите во странство, ќе ви биде на почетокот тешко, меѓутоа немој да се откажувате, нели се двоите од дома, пријателите, семејството, меѓутоа мислете на она дека ќе бидете еден ден многу успешни и тоа во светот, не во Македонија. Тоа нека ви биде секогаш на ум. И секогаш ќе го спротивам нова светлина. Да. Нов град, нови луѓе. Како не, нова среда без разлика на местоположбата, да не се лажеме. Нема да мрднете од соба додека сте на студии. Ќе треба да учите. Ама види сега викенди, да, ама викенд се може. Секој случај ќе биде еден сериозен предизвик. Не се стигнува толку така лесно до сите овие моменти на образование. Предпоставам дека навистина треба да се вложи труд во текот на сите години се до матурирањето. Имаше ли моменти кога некако ви беше така се едно, дали ќе имате петка или ќе имате тројка, или секоја се водевте од моментот дека знаењето пред се е нешто што и не секоја што оценка може да се измери? Може да почнем? Да, нека okay. Почнем. Најискрено, мене најтешката година и најважната година ми беше третата, затоа што тогаш морав да ги положам математика, физика и хемија испитите со кои што јас аплицира во Единбург. За среќа ги положив со супер оценки и ми дадоа unconditional offer, што е не без разлика на оценките што ги добивам во четврта, јас сум сепак примен на тој универзитет. И како што кажавте, оваа година не дека ми беше комплетно се едно, но не бев под таков стрес и притисок како што бев во трета година. Малку по олабавено можев да ги пишувам апликациите кон Единбург, да ги смислам есеите и навистина да размислам каде сакам да студирам. Така што оваа година сум малку по-олабавен на трета, затоа што тогаш ги поминав сите најтешки препреки. И јас би рекла дека првите три години се малце по-стресни, бидејќи уште не си сигурен каде сакаш да одиш, што точно треба да се направи за да се стигне до таму. Но во четврта година, откако аплицирав, бидејќи тоа беше веќе готово, имав само испитите и се фокусирав на двата предмети кои ми беа важни, математиката и хемијата, бидејќи биологија имав во трета.
И за другите предмети, како што речам, вита, не дека ми беше се едно, но не го имав тој притисок да морам да имам 5 плюс по сите предмети за да се одржам, да се го одржам просекот или било што што ми требало за факултет. А спротивно на Витанина, мене најтешко ми беше четвртата година, затоа што бев на друга програма од нивната. Имено во меѓународната матура, таа е структурирана во две години, така што нели, прва и втора година се предавањата и после на кон крајот на втора година ги полагаш сите испити. Имав 7 испити. Меѓутоа, не можам да кажам дека ми беше стресно, затоа што 7 испити ти даваат можност да одбереш предмети што ги сакаш и некако го тргаат тој стран притисок на мора да добијам добра оценка, затоа што ако веќе мене ми е интересно, например, математика или физика и хемија, иако се најтешки предмети, сепак стресот е тргнат затоа што ги учам од љубов, а не ги учам поради сакам да ја добијам таа највисока оценка. Така што, иако ми беше имав најмногу работа во четврта, сепак не го почувствував стресот за кој може би предпоставувате дека би го имал. Па си ја ти? По мене ми беше најубаво бегањето частове. Опали се вака јавно. Те личи на овие години. За ке кријам ли? Кога ќе собирате за овие 4 години, се, какво чувство имате во себе? Што ви буди? Кој сака, да. Искрено, уште кога дојдов во нова, бев многу збудена и за разлика од некои ученици што може би од стресот се изгубило тоа чувство, кај мене обстана после 4 години и секој ден, ја мене ми уживање кога одам во школа, бидеќи дома немам што да правам. И ова маце смешно да се каже, може би. И не е дека нешто толку го сакам учењето, бидеќи и социјалниот аспект на дружењето во школа и професорите кои се доста близки со нас и секогаш биле тука за нас. И се уште го имам тоа чувство на возбуди, никако би ми фалело, ќе ми фали нова и средното образование кое ќе го напуштам. Останете? Мојот впечаток е дека, мислам, 4-те години стварно ми беа ОК. Имам приметено колку имам пораснато и како личност, но и академски колку многу работи имам научено. И нема многу да се пожалам, меѓутоа не верувам дека ќе ми недостига средното образование поради тоа што некако се осеќам повозрасна сега во споредба со не знам почеток на четврта и едноставно ако би останала во таа средина не би ми било толку интересно затоа што сум се чувствувам спремна за нови предизвици. Не ми се враќа во средина. Слушај, немој да брзате. Уживајте во овој период. Да, уживајте во овој период затоа што потоа е тешко. Рече спасија за урбан. Запаметате го ова. Има нека мала носталгија во тоа, нека безгрижни денови. Да, да. За мене чувството што го чувствував кога во преминувањето од основа во средно е истото чувство сега што го имам од средно за факултет. Многу сум радосен на сам себе што достигнав до ова ниво на едукација и што ќе може да продолжам во Единбург. Се на се, 4-те години нова ја би рекол ми беа прекрасни, немам на што многу да се жалам, скоро ништо, но како што Анастасија рече, спремен сум за нова авантура. Доста беше 4-те години, 18 години од мојот живот само во Скопје поминати, спремен сум за нови работи. Ние сме спремни да ве почастиме со малку благо за овие оценки, перфекто десерт на Винчини. Спасија, зборува, јас ке ги отварам. Знаеш, па да, ова са нашите драги, се овој моментот кај што водителка да треба да збори. Ова са нашите драги пријатели, доколку сакате денот да ви биде убав и сладок, секако мора да си приуштите дека што ги мирисе. Па не, обично имам таква навика. Ајде од домакинката да не са ня наги. А, јас започнам прва. Треба да јадеме во програма? Па, јадеме исто е и во програма и надвор од програма. Ова е со рум. Повелете, дечки, со благо да ви тргне новиот почеток во овој период на студирање и веруваме во вас и во оно што ќе го правите, па да се гледаме, да се слушаме за убави работи. Ви благодарам. Навистина, ви посакуваме успех, среќа да ве прати и се чекаме тука, на исто место. А во време да слушаме малку музика, ние ќе каснеме и се враќаме со уште на гостите.